Средното општинско училиште „Гоше Викентиев“ продолжува со успешната соработка со компанијата Amphenol Technology Македонија. И оваа година ќе се реализира проектот „Од обука до вработување“, со кој ќе се овозможи на ученици од Средното општинско училиште „Гошо Викентиев“ и надворешни лица да посетуваат обука, а по завршувањето на обуката и вработување во неуспешната компанија Amphenol Technology Македонија. Оваа година проектот е финансиран од швајцарската влада. Станува збор за проект кој што е финансиран од страна на швајцарската влада. Воедно да изразам голема благодарност до директорот на компанијата Амфенол за донацијата на средства и средувањето на кабинетот во кој што се наоѓаме моментално. Станува збор за инвестиција релативно поголема, за нас во секој случај добредојдена. Средување на кабинетот комплетно, со тоа што полека, но сигурно стануваме добри социјални партнери и се надевам дека во иднина ќе станеме и регионален центар за обука на сите стручни кадри што ќе ги продуцираме како училиште. Директорот на Амфенол Технолоџи изјави дека практикантите кои денес се вработени во Амфенол се едни од најуспешните, бидејќи преку знаењата кои ги стекнуваат при посетата на пракса имаат можност да се вработат и да постигнат повисоко ниво на работно место. Големо е задоволството дека може да констатираме дека овој тренинг центар се развива и продолжува да опстои. Јас сум благодарен на средното училиште и на директорот Саев, со кој што имаме одлична соработка и мислам дека веќе ова е партнерски однос кој и не гледам причина дека се поставени основите за да функционира долгорочно. Прво почнавме со еден проект со USAID заеднички, во кој што имавме една група на ученици кои ги вработивме кај нас во Амфенол. Продолживме со редовната пракса на учениците од Средното техничко училиште, така да во овој кабинет и овој тренинг центар ја обавуваат и редовната пракса. И сега најново е проектот кој што го имаме со Швајцарската агенција, проект за подобрување на образованието, во кој што носител е Амфенол и партнер наш е Средното техничко училиште СУ „Ѓошо Викентиев“. Очекувам дека соработката ќе продолжи и во иднина, и дури ќе се зголемува и подобрува. Мислам дека кадрите, не мислам, него сигурен сум дека кадрите кои што ќе го поминат овој тренинг центар и кои што успешно ќе ја поминат обуката, ќе бидат сигурно вработени кај нас и ќе имаат предност во однос на тоа и на вработување и во однос на подобри позиции, односно пософистицирани вештини. Во овој проект се очекува да бидат вклучени 30-тина кандидати кои ќе посетуваат пракса во Средното општинско училиште „Гошо Викентиев“. Проектот е одобрен, значи во процес на потпишување на договор со Швајцарската агенција за соработка и развој, преку кој исто така, преку тренинг центарот, со проект „Од образование до вработување“, значи, е проектот со нив и преку проектот треба да бидат обучени 30 ученици, од кои најмалку 15, а верувам и повеќе, ќе бидат вработени во Амфенол. Покрај ученици, право да посетуваат пракса имаат и невработени лица од 18 до 29 години.